Добро вечер, се вклучувам, не зборувам за една политичка актуелна тема која беше во претходните денови, а тоа е Баку, глобалниот форум во Азербајџан, каде учествуваат сите држави членки на ООН и каде првенствено се дискутираше за актуелните безбедносно-политички случувања во светот, а тука се Украина, Косово, Израел, Тајван и слично, климатските промени, гасификацијата, енергетските ресурси, нафтоводите, гасоводите и слично. Откако почна војната во Украина, Азербајџан се најде како една од државите која лесно може да дистрибуира гас во Европа. Се разбира, тука се Казахстан, Катар, држави од Азија, Африка, Норвешка стана прва, Австралија, Соединетите Американски Држави, уште доста држави од цел свет. Се разбира, тука има делегациите, има и своји обраќања, има билатерални, трилатерални, мултилатерални средби, се потпишуваа различни договори и слично. Обично, ваков вид на настан има еднаш годишно, но по потреба овој број зачестува. Да се надеваме дека во иднина ќе има убави вести од ваквите настани, собири, посакуваме, се разбира, работиме на тоа Украина да остане цела, да влезе во НАТО и ЕУ, а од државите кои се под санкции нема да купуваме никогаш ништо.